смета во 913 година како решение конечно на македонското прашање, на македонскиот проблем, кој што е коска во грло на политиката кон крајот на 19 век и почеток на 20 век, вклучително и Првата светска војна. И што се случува? Тие сметале дека ќе ги избришат македонците, ќе избришат Македонија и нема веќе да има проблем. Но тој проблем е само привидно затворен. Продолжува да постои ВМРО како историска организација, која што го одржува огнот жив до Втората светска војна. Во Втората светска војна се формира отпор во сите три дела на Македонија. Во овој дел партизанските одреди се наречени по имиња на револуционери од илинденско време, Никола Карев, Гоце Делчев и така натаму. Тоа е едно движење кое што доведува до формирање на модерна Република Македонија. И модерна Република Македонија немало да остане само на овој дел. Тито има договор со Димитров да се врати и Пиринска Македонија, или како дел на репарација, или едноставно на македонците да им се дозволи да се изјаснуваат како македонци. После 45-та, во првите години, македонците и се изјаснувале слободно и во Бугарија, односно во Пиринскиот дел на Македонија, и ги има во документите, односно во пописите. Исто така македонците долу тргнуваат во граѓанска. И сега нека не ми кажуваат Северна, абе, ајде, еве, министрите, што не, Панче Тошковски вика, ќе средиме, ќе мењаме, абе, треба да кажеш дека ќе ги оставиш Република Македонија, нели сте, дај го бе тоа, дајте ми го видеото, каде што Мицко вика, док сум ја ВМРО, нема, не е готов Преспанскиот. Нели така викаш? Да, ќе го најдем. Го има кај мене 100 пати во емисија пуштено у Сајберкоманд. Значи, гледај се, твоите министри, бе, господине, ти викаш дека не е готово. Твоите министри треба да дојдат тоа да го спроведуваат, а не да ми олесниле да земам ја пасош со Северна. Па кажете бе дека сте за Северна. Кажете, значи, фер е да кажете, го избришавте од статут Република Македонија. Македонија го избриша. И тоа баш тој министерот. Ме тужите што ме тужите, тоа не е битно, ќе се справиме. Излези и кажи, од денеска став на ДПМНЕ, на Белата палата, на нас, е дека сме за Северна Македонија. Морално е, кој што вика Гога, нели Гога така вика? Треба додавка да се даде. Мене ми дојавија така, дека многу јако си се спремал за емисијата. Па, многу материјали дека имал. Секоја емисија јако се спремам, само што да ти кажам искрено, изминатава недела дена, нели се погоди, имавме четири-пет гостувања и сега малку непријатно е на гости кои што не ни се редовни, нели, ководители и така натаму и така натаму, малку е незгодно да им пушташ од нигде никаде, Така? Бомби, условно кажано. Да не им треба можда узалгите и морски краставец. Не, има една добра теорија, тука се појави на чатов, вели Лазо ги закла козите, за Мицко не останаа. Види, Лазо Колишевски уствари помогнал еден друг козар да направи монопол на пазарот. Веројатно таа е линијата на поддршка. Не, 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 гледајте, за Лазо може да збориме многу и треба да збориме и треба да викнеме историчари плюс, значи сега да ја отвориме темата, а да викнеме историчари, можда Жежов, па треба да видиме и доаѓени од ВМРО и така натаму. Значи, Лазо... Не видов денески, а да, ајде, Филип, да кажеш. Значи, Лазо и неговата партија, значи Сојузот на комунисти на Македонија, брутално расчистуваат со десницата во Македонија после избори. Што значи дека они се добрале до власта, расчистуваат со владата на Ченто, ги праќаат по затвори, има муабети за од граница у суд и од суд да си отиде дома, у домашен притвор и државата да го чува. Затоа што ваква држава ти ја буши безбедноста на Европската унија. Безбедноста на Европска унија. Да, ја загрозува. Па 40 тони марихуана имавме фатено у Македонија. Па знаеш каде одела таа марихуана? Чекај малце, сакаш да кажеш дека државата ги фати, дека не беше интервенција од надвор? Не, знаеш ли каде одела таа марихуана? По Европа. Епа. Епа, интервенција. Ама, па како се најде дрогата во Србија? Србите ја најдоа. Ти пробуваш да ми го свртиш муабетот на друга страна. Ти кажувам, не, воопшто не ти го вртам. Зашто Македонија е потребна на Европската унија и зашто и Косово е потребно? Поради истите овие причини ја ти викам дека не е потребна на Европска унија. Сака да ги ја да буши сум Европска унија. Сака да ги буши. Не, веќе ти затворам херметички граница, нема ти пројде пиле. Па они не успеа херметички да затворат границата. Па може да ја затворат ако сакаат, ама наши ве плачат. Која држава може, прави Ацо Николовски протести со камиони и вика го реши проблемот. Која држава у 100% може да ја затвори херметички својата граница? Значи, ние не сме остров. Ти сакаш да кажеш дека ние сме толку битни да они мора да не примат нас. Не сме ние само. Целиот регион на Западен Балкан. Чекај малце, чекај малце. Ти мешаш некои работи. Ајде, кои работи? Значи, Западен